Од денес и во општина Прилеп почнавме со масовната вакцинација за граѓаните од нашата општина. Тоа ми е драго што денес во 10 часот почнавме по сите протоколи, по сите предосрозности и мислам дека без никаков проблем ни еден од граѓаните што примија вакцина не се пожали на некоја реакција или не сакан ефект. Се надевам дека тоа ќе проложи понатаму. Драго ми е да кажем уште еднаш што конечно во општина Прилеп граѓаните почнаја да се вакцинираат. Ова ќе проложи понатаму. Сите наши граѓани кои што имаат можност, уште еднаш патувам апел да се пријавуваат на вакцинација МК, каде што преку мој термин ќе бидат упатувани во нашиот пункт во општина Прилеп. И убеден сум дека сите граѓани што имаат можност и што имаат потреба ќе бидат вакцинирани во наредниве 2 до 3 месеци. На пунктот за масовна вакцинација во Прилеп добивме 1000 дози од вакцината на AstraZeneca. Граѓаните кои што ќе се вакцинираат со оваа вакцина се на 60 години. Разбирливо, очекувано, хумано е најранливите категории да ги имаме во првиот бран, во првите неколку денови да ги вакцинираме. Оно што ќе следува после употребата на овие вакцини, дополнително ќе ги известиме граѓаните, ќе добиваат пораки на мој термин. Апелот е повторно да се пријавуваат преку вакцинација.мк. Овој пункт денес ќе работи од 10 до 4 часот попладне. Утре работиме од 8 до 20 часот. За деновите од среда натаму дополнително ќе известиме, значи, и за бројот на вакцини што ќе ги добиваме и за терминот како овој пункт ќе функционира. Граѓаните кои што се вакцинираат со прва доза во Битола и во Кавадарци, потребно е втората доза исто така во тие пунктови да ја добиваат таму да се обратат. Заради тоа што овде ние имаме граѓани кои што пред 3 недели добија Синофарм и нивната ревакцина само ќе биде овде. Значи тоа се 300 граѓани и само за нив ревакцината ќе биде овде. Сите други граѓани треба да се упатуваат во тие пунктови каде што ја добиле првата доза на вакцина.